Со одлука на Советот, Општина Куманово во 2025 година ќе доделува субвенции за набавка на инвертер клима уреди. Надлежните информираа дека станува збор за околу 100 семејства кои ќе добијат субвенции во износ од 20.000 денари. Доделувањето на субвенцијата ќе оди на принцип прв дојден, прв услужен, но со напомена дека ќе мора првично да се исполнат и одредени услови. За високоефикасни инвертер клими, која што е една од точките на дневен ред, во која што точно се кажани сите пропозиции по кои ќе бидат распишани јавни огласи и кои се документи ќе бидат потребни да се достават до општината, односно до комисија која што ќе биде назначена од страна на градоначалник, за да може луѓето да бидат информирани. Тоа ќе оди преку јавни гласила, ќе биде на веб страна на општина Куманово, како и во печатени медиуми. Значи, правило ќе биде прв пристигнат и прв добиен. Значи, субвенционирање на граѓаните, за тоа подетално ќе бидат сигурно информирани во наредниот период. Субвенционирање на клима уреди, за кои што издвојуваме 2 милиони денари, за кои што ќе субвенционираме по 20.000 денари од секој клима уред. Значи, сите оние кои што досега се грееле на пеќки на дрва, можат да аплицираат на овој јавен повик. Меѓутоа, сметам, сѐ уште не е допрецизирано со посебен правилник, дека ќе можат и тие што поседуваат клими, меѓутоа не се високо ефикасни, односно имаат помали параметри од минус 15 загревање, значи не се инвертер. Значи и тие ќе можат своите уреди да ги сменат во висококвалитетни.